Mali od čovek, malo džunđule, krevko, a silno. Steblence koje ima pravo da bide neguvano za da rastcveta i blesne voseta svoja ubavina. So pravo na detska igra, vesela nasmevka, radost vo bleskavita očinja, so pravo na ispolnuvanje na iskonskiot roditelski kopneš. Džunđule, centar za detsko umetničko izrazuvanje, muzikoterapija i psihofizička relaksacija, je svet koji go sozdade tim od poveke stručni lica, i toa muzikoterapeut, psiholog, lekar, defektolog, likoven pedagog, kako i 50-ina volonteri i dobri ljudje koji rabotat so deca so posebni potrebi, pružajki im možnost za normalno vključuvanje vo socijalniot i opštestveniot život. Дали чувството и свесноста за различност е вистинска причина некои од нас да бидат маргинализирани и неприфатени? Джунџуле е прв единствен центар за деца со посебни потреби во кој се работи со методологија на музикотерапија во Република Македонија и е единствен на Балканот. Од 2002 година стана полноправна членка на Светската федерација за музикотерапија. Музиката како терапија во музикотерапијата се користи низ пеење, свирење, ритмички движења, компонирање и слушање музика. Користејќи ја светски признатата метода за психофизичка релаксација, музикотерапијата во комбинација со арт терапијата, драма терапијата и Монтесори терапијата, Джунџуле на децата со пречки во развојот им ја отвори вратата на еден нов свет. Светот на еднакви можности. Континираното практикување на музикотерапијата и комплементарните методологии како вентил за ослободување на тегобите, стравовите, болката и несигурноста, покажа дека децата со кои се работело со овие методологии, полесно ги совладуваат пречките во секојдневниот живот и поуспешно се интегрираат во околната социјална средина. Исто така, забележано е полесно совладување на пречките во говорното изразување и слуховната перцепција, зголемена е самодовербата и дисциплината. И најпосле, олеснето е реализирање на образовниот процес. Со тоа, во светот на Джунџуле, децата со посебни потреби добија можност за демаргинализација и споделување на чувството за рамноправност со врсниците. Првите чекори на Джунџуле започнаа со поставувањето на проектот музикотерапија и психорелаксација на деца со посебни потреби. Убаво е кога сме заедно, кој континуирано се спроведува од 2001 година. Со првичните активности, преку теренска работа, беа опфатени 43 деца со посебни потреби од Скопје и од околината. Thank you.
Во општина Студеничани во текот на 2004-2005 година се отвори дневен центар за деца со посебни потреби. Во центарот беа прифатени 70 деца, од кои 37 успешно беа вклучени во образованието и културните активности. За функционирањето на центарот, 9 наставници од основното училиште Алија Авдовиќ стекнаа знаења за примена на музикотерапијата во образованието на децата со посебни потреби. Околу 250 вработени од 17 детски градинки, преку информативни работилници, исто така, беа запознаени со можностите кои ги нуди музикотерапијата. При тоа, 84% од присутните јасно ја нагласија потребата од дополнителни обуки за практикување на музикотерапијата. 537 деца од повеќе основни училишта и градинки од Скопје и околината, меѓу кои децата од посебните основни училишта Доктор Златан Сремец и иднина SOS, Детското село и Џунџуле, се дружеа меѓусебно преку арт-терапија низ активностите на Цртам и објаснувам. Полека, но сигурно беше направен чекорот кон интегрирање на децата со посебни потреби со здравите деца. Едните сликаа, а другите ги објаснуваа творбите на своите другарчиња. Следеа многобројни изложби, гостувања, награди. Во своите активности Џунџуле ги вклучи децата таленти за ликовно изразување и музика. Најуспешните детски ликовни творби беа испечатени како новогодишни честитки, а по повод Детската недела, Македонски пошти ја издаде и пригодната поштенска марка «Сите деца наоро». Под наслов «Афирмација на деца таленти» се организираа самостојни изложби за промоција на 7 најталентирани деца сликари. Талентираните деца во областта на музиката го најдоа своето место во Џунџуле, како изведувачи на музички инструменти, пејачи и автори на музика и текст за детски песни напишани на мајчин јазик. Манифестацијата Шалбал представуваше медиумска промоција на музичкото творештво на најталентираните. Песните на децата автори се снимени и издадени на CD, со што тие добија еднакви можности, без разлика на националната и социјалната припадност. Негувањето на талентот започнува од рана детска возраст и за таа цел се реализира и манифестацијата «Со песна растеме», со што се афирмираше најдоброто кај децата. Изградената доверба и соработката со институциите задолжени за социјалната заштита и образованието, како и плодната соработка со локалните самоуправи, на Џунџуле им ја донесе наградата Феникс на Општина Центар за 2002 година, како потврда за постигнувањата во образованието на децата со посебни потреби. Во 2004 година следуваше наградата 13. ноември на град Скопје за иновативно делување во социјалната заштита. Центарот за детско уметничко изразување, музикотерапија и психофизичка релаксација Џунџуле е единствена акредитирана установа за обуки и програми за воспитно-образовниот и раководниот кадар во училиштата за музикотерапија.
Музикотерапија. Што е тоа? Е наслов на промотивната кампања на Џунџуле за ефектите од музикотерапијата. Во нејзини рамки беа изработени 8 тематски брошури, испечатени на македонски, албански и на турски јазик, со тираж од 6000 примероци. Со ваквиот промотивен материјал, информациите за музикотерапијата и за мисијата на Џунџуле ги надминаа просторните и јазичните бариери. Преку 4 едукативно-информативни работилници на тема «Музикотерапија во музичката културна едукација на рана детска возраст кај деца со посебни потреби», 34 представници на 11 локални самоуправи од Скопје и околината беа запознаени со новата иновативна метода на работа со деца со посебни потреби. Како резултат на тоа, сваќајќи ја вистинската вредност на востановените активности во третманот на децата со посебни потреби, дури 6 локални самоуправи изградија партнерски однос со Џунџуле. Во текот на 6-годишната работа, тимот на Џунџуле, освен примарната активност, работа со деца со посебни потреби, ги едуцираше и наставните кадри во предучилишните установи, се насочи кон основните училишта, ги анимираше и информираше представниците на локалните самоуправи, надлежните институции, родителите и отвори нови можности за талентираните деца. Патот на развојот на Џунџуле, обележан со градење на партнерства, го трасираше идејата дека можеме да изградиме свет со еднакви можности за сите деца.